Новата програмска шема на телевизија Орбис продолжува емисијата Hard and Heavy. Во продолжение во разговорот разговараме со водителот и уредникот на емисијата Сашо Борисовски, кој ни ги открие досегашните искуства кои ги има тој стекнато со емисијата, која своите почетоци ги има во 90-тите години. Се наоѓаме во Hard Rock клубот во Битола, со мене Сашо Борисовски, Зевс, кој што е долгогодишен водител и уредник на емисијата Hard and Heavy, која што и оваа сезона продолжува на телевизија Орбис. Сашо, што ќе гледаме оваа сезона во Hard and Heavy? Пред се, голема благодарност за учество во твојата емисија и тебе ти посакувам голем успех со оваа емисија и голем поздрав до гледачите на телевизија Орбис. Секогаш така и овој пат музичката емисија Hard and Heavy ќе оди во истиот термин, значи четврток после 23 часот и 15 минути. Првата реприза во сабота е во 23 часот, како и недела во 23 часот. И вообичаено продолжуваме таму и каде што застанавме. Всушност продолжуваме кај 437-то издание од Hard and Heavy. Продолжуваме во истиот стил, само со нови интервјуа. Одиме со концептот како и пред тоа, значи почетокот започнуваме со старите стилови како што и почнува и се развива рок-н-ролот, од рок-н-рол, блуз, хард рок, heavy metal, trash, death, black, progressive, gothic, symfo, power, сите стилови ги опфаќаме. Значи емисијата е за оние кои се чувствуваат запоставени и за оние кои знаат што сакаат од секого, од се по нешто, односно најдобро од најдоброто. Меѓутоа ќе има покрај тоа најнови презентирања на најновите видеопромотивни спотови на бендовите, како и ретроспектива на стари информации, податоци, in memorium за личности кои го дале и својот живот за развивање на рок-н-ролот, хард рокот и така натака, и својот живот го дале пред олтарот на рок-н-ролот за развивање и промовирање и останале бесмртни. Ќе се подсетуваме на нив, ќе има значи интервјуа со сите бендови кои ги направивме, оние кои ќе не одостајат и во нашата татковина, информации за концерти, сега доаѓа концертот на Whitesnake, немој да заборавите, набавете си тикет, можете да ги набавите во нашиот храм на рокот, Hard Rock за Whitesnake, како и за Апокалиптика. Немој да речите дека во Македонија не доаѓаат светски бендови, еве ви можност да учествувате на спектакл кој никогаш не се заборава, верувајте ми. Whitesnake имам гледано 3 пати, ова е 4-ти пат и Апокалиптика исто ги имам гледано, тоа е нешто неверојатно, не се пропушта. Така, пред некоја недела се врати и од Metal Days, кој се одржуваше во Словенија, и со така ексклузивни интервјуа со настапувачите ќе гледаат во Hard and Heavy. Кажи ми како си помина Metal Days? Па прекрасно. Се уште имам импресии од ова и секоја година го посетувам, овој пат беше 15-ти, јубилеен, и се одржува секоја година се одржува во крајот на јули. Овој пат беше од 19 до 25, тоа е скоро една недела, тоа е повеќе од концерт, тоа е нешто како Вусток во 70-тите беше, тоа е кампување. Тука се Алпите, се ежам, веруjem како зборувам. Се чувствуваш поблиску до боговите. Тука е реката, две реки, едната од Италија, Соча, која извира, продолжува во Томин, тука е Томинка, која излева, значи, и се вклопуваат, тука е Остието, има прекрасни плажи, значи има капење, има сунчење, тука се наоѓаат посетители од целиот свет. Сретнав и секоја година среќавам се повеќе од Австралија, од Канада, од Нов Зеланд, од Израел, од цела Европа, од Скандинавието, буквално од Америка, од Мексико, од Индија, од буквално целиот свет. Тоа е една фамилија, хармонија со природа, дружба, тоа е повеќе од концерт. Ова е навистина велат металци, интелектуалци и самите граѓани. Тоа е Томин, тоа е мало селце. Прекрасно чувство, одите низ градчето, или селце, како да го кажем, и во секоја пицерија, во секој ресторан, сегде се слуша метал.
И седнати се луѓе од 6 години до 66 години со своите фамилии, сите во униформи, можеш да видиш секакви, истетовирани, со разни имиджи, ексцентрично изгледуваат, но нема и се чудат самите мештани велат. Никогаш немала тепачка, никогаш немало кражба. Дури имав прилика самиот да го искусам, прошлата година го загинав мобилниот смарт телефон. И верувај го најдов другиот ден, се чудев, а 15.000, 18.000 посетители. Ова година веќе се распродаваат се повеќе и повеќе концертите. Тоа е истото симулација како што е и Вакен, но многу подобро, затоа што тука има природа, затоа што има река и затоа што е се два стежа, значи две бини, не можеш ништо да пропуштиш. Толку се тие блиски, па ние имаме толку новинарите со работка и всушност од 70 групи кои настапува, јас направив 30 интервјуа, како и минатата, предходната година. И дури интересно, морам да напоменам, кога аплицирав за овој фестивал првиот пат, го организираат германци, Крис и Дейвид, се тие се, значи, менаџерите за новинари, за акредитации, и јас аплицирав нормално преку Skype, преку имейл адреси, контактиравме и кога веќе се видовме и зборавме преку Skype и ми вели, добро ми вели, вред од Македонија, да, ама емисијата колку? Една година, две? Не, моја емисијата постои од 93 година. Па ти убав си, вели, чекај, тоа е, ми вели, јас мислев фанзин, нешто, онлайн, или часописо, јас немам слушнато во Европа да има музичка емисија за Hard and Heavy. Јас вели од Германија сум прв пат слушам. И ти си луд, ми вели, јас сум 21 година, а емисијата твоја постара од мене. Па јас кога му кажав дека и група имам, па и дека и кафич, дека и промотер и дистрибутер за карти, дека целиот живот 24 сати, значи 365 дена во годината посметен во промовирање и одржување на рок-н-рол, од хард рок, од хеви метал, како сака да кажете, тоа е остана без зборови, па кога разбе дека и фамилиарен со две деца и децата по моите стапки, дека удршат музичко, дека класична гитара, воските меше, па вели, човече, дојди ваму да те запознам сега, ваков човек јас не познавам во Европа, се ежам кога зборувам, значи, како чест ми направи човекот, немам зборови, а тука, знаеш, повеќе не се цени кај нас тоа. Кога ќе го нема нештото, тогаш сватаат што изгубиле. Навистина се чувствуваме богато тука во твојот кафич. Зад мене тука гледам многу акредитации прес картички од сите твои настапи, односно онаму каде што си посетил. Кажи ми кои се позначајни од сите овие? Па искрено да ти кажам, првиот мој концерт е 1984 година. Така поголем, мислам. Иначе сум ги гледал Дивјагоде, Игри вечерва, како што не сите, Бело дугме кои гостува и посетува нашиот град. Во Битола, тука, спортската сала, од 80-тите веќе пред тоа е изградена. И имаше концерти. Првиот концерт ми е Белград, во Пионир салата, значи 83-та, 84-та, кога го видов тој спектакл, тоа Life After Death, оние перформанси, она куклата еди кој излезе 3 метра, пиротехника, осветлување, значи звукот, нова димензија те отвара и животот. Тоа е всушност и веќе се заинтересирав и почнав по египтологија, почнав да читам. Те отвора видици нови, те учи за историја, те учи свеста те отвора за научна фантастика, за социјални теми, за поеми, за во секој има текст, има порака, има визија овие бендови. Па прв пат интервју кој сум го правил, тоа е во нашата сакана цената татковина Македонија, прв пат поголем бенд кој ме посети, тоа беше 94 година, Napalm Death, тоа се култен бенд во бруталната музика, тие Green Court свират и беа со нив At the Gates, швеѓаните кои се всушност и првите носители, творци на новиот стил и бран од Шведска, New Wave of the Swedish Melodic Death Metal. Тоа беше нешто прекрасно и веќе правев интервју со Барни и нема никогаш да заборавам вокалисто, а замисли јас бев само со вокменче тогаш. И му здраво, здраво, вие сте Барни, да, нормално на англиски комуницираме. И ми вели,
Јас сум музички новинар, телевизиска куќа од Битова, дали интервју правим. Нема проблем, баш ми е мило, досега вели никој не ме запрашал овде. Веќе 7 пиво, вика дури не ми ни познае, сите по крај мене врват. А тој со дрес беше од Челси, плав, така си седи, си пие во макаца пивце и никој не го прибива. Јас му велам, ова е Барни, ова е Барни, тука ќе седим, вели. Нема шанса, тие ќе знае кај се сега. И кога се не собраа сите интервјуа, почнав да правам, а пред тоа се изненади ми вели. Доред ми вели, ајде, почнувај, кај ти е камермано? Јас, како да речам сега, не носев ни камера, ни ништо. Го извадам окменче, но болен беше, it's very sick. Ајде да не зборуваме, не можеше да дојде, па вака ќе може, па ќе направиме со звук, со тонски запис. Нема проблем, си правевме релаксирано, опуштено, а едно од поголемите позначајни интервјуа кои ги имам правено, Deep Purple беше, тогаш никогаш нема заборавам, во Александър Палас. Има многу, премногу интервјуа правени, и тоа со артефакти, со аргументи, корпус деликти, како сакате, на YouTube се може да ги провери сите тие интервјуа, некои дури намерно се избришени, кога го проверив, чудоневиден бе, се зачуди. И со Deep Purple, кога правев интервјуа во Александър Палас, кога дојде, кога видам натре 50 музичари, натре Александър, натре Бранко Точка Костич, натре Антонио Димитриевски, натре Сокол од Канево, 5 сите нечи музичари по возрасти од мене, по 10, по 20 години. А јас си реков, да се нема шанса прашање да поставам. Кој испадна збора, почнува пресод во Александър Палас, ајде повелете се прашање, никој не крива рак. И јас прашање. Пак друг прашање, пак јас. Ајде некој друг пак јас, никој не грева, сите прашања мои. И кога гледам другиот ден, моите прашања се одговорите на Гилан и останатите напишани во часописите, да не ги кажувам имињата, знаат сите македонски часописи. Се зачудив, а тоа се зачудив. Тоа беа моите прашања, нивните одговори, само подпишано некој си новинар, кој дневница огромна, лапна, а се прави новинар. А овие останатите не поставија ни прашања. Дури тие што поставуваа прашања, поставуваа смешни прашања. Тоа ти е тоа кога погрешни луѓе се на погрешни места. Треба да се работи со љубов, ако се сака се може. Кога се работи за љубов друго е. А кога работиш за пари, дури кога ќе гледам на таксират, по фестивали кона и други имат ни интервјуа прави, ни снимки прави, ни ништо, ќе се напие таму, ќе се земни пијачката, тоа ќе му следи од дневницата, не ни ги гледа концертите, нити ги прави интервјуата, него кога ќе ги направам интервјуата, ќе ме праша кој бе, овие кој се, овие кој она, и податоци се запишува, овие од кај се, овие како се викат, за другиот ден, колку да ги земни, да ги оправда парите, односно дневницата. Јас се зачудив. Тоа кога ќе работиш од љубов, ентузијазам, и то 45 години сум и се чувствувам како 15, како сега да започнувам. И тоа е голема благодарност, бидејќи имам подршка од мојата фамилија, од мојата сопруга која неизмерно во секое време ме поддржувала, моите деца кои се нон-стоп со мене, кои ми даваат сила, сето ова да го издржам и да го продолжам и буквално да крварам за рок-н-ролот и да не се предавам.